се приметени питачи во верските објекти покрај џамиите, така да во договор со полицијата, со МВР, отприлика секој ден се има договорено така да времето кога се оди во џамија, да полицијата тука престојува и ги приметува, ги евидентира и ги брка од предверските објекти, бидејќи има реакција и од верските работници кои што работат во џамиите, дека секој ден кајнив тука околу објектите се собираат питачи и чекаат на лица кои што доаѓаат во објектите да им дадат некој динар. Во близина на автобуската станција имаме преку 200 лица. Нема никакви услови. Нема вода, нема ВЦ. Да, таму се собираат, живеат, тие што се дојдени таму престојуваат, не платјаат за спиење, тука нашле за солниште и тука се, ние како центар, стамбеното прашање не можеме да го решиме и не можеме ни на нашите граѓани да го решиме стамбеното прашање, не па на некои од други места кои што доаѓаат. Стручниот им при центарот, исто така има извршена акција на 2.7.2014 година, дури организиравме со дежурство. После 8 часот, кога ќе заврши, мислам со овие обичаите верските, после вечерата, да видиме, после вечерата се пуштаат во питање, во предвечерните часови, ние во центарот имавме тимот дежураше, од 8 саатот до кај 11 и нешто часот дежураше, се приведува и тогаш неколку лица, укажано име на тие лица, престојуваат тука, ја не знам како ние можеме, како центар... Меѓутоа, сето тоа не вроди во плод. Не вроди, уште не вроди во плод, се повеќе се засилува. Ние, дали можеме нешто ново да преземеме? Ние понатаму ќе продолжиме со нашите акции околу бркањето и околу евиденцијата на питачите, со тоа што ние како центар за социјална работа ќе ги известиме и матичните градови од кај што доаѓаат, односно центрите, дека таквите и таквите лица со име и презиме, се среќаваат почесто во гостивар да преземат соодветни мерки, а во колку би можеле да ги најдат и таму, пошто тие сигурно одат од град во град. Летен период е и тие не живеат на едно место или во градот од кој што потекнуваат. Дали се очекува после рамазанските пости да тие да се иселат? Па би требало да заминат, затоа што тоа секогаш се случува во тој месец кога е празникот, се случува да се зголеми бројот на таквите питачи. Потоа ние со нашите акции, со кои што имаме изготвено и акционен план, каде што е предвидено два пати неделно стручниот тим да врши обиколка низ градот, низ улиците, да провери, да види, да ги согледа, кој се, како се, да ги евидентира, да ги упати, да ги извести надлежните центри, да им укаже дека не смеат да питат, дека согласно законот има кривична одговорност и дека не смеат да питачат. Ние сето тоа го правиме, а колку ќе вроди плод, зависи од самите тие колку тоа ќе го сватат значењето на тие мерки кои што законот ги предвидува за казните за таквиот тип на работа или